Три соопштенија до јавноста денеска упатија од Социјалдемократскиот сојуз. Во нив, меѓу другото, стои: Се што кажа Христијан Мицковски, излажа. Нели единствен услов му беше ДУИ да не биде дел од владата? Нели велеше дека прифаќа сѐ, само влада без ДУИ не прифаќа? И сега ДПМНЕ седна во влада со ДУИ. Министрите на ДПМНЕ му се поклонија на Талат Џафери. Во однос на случајот онкологија, од СДСМ рекоа: После 20 години шепотење и непреземање ништо, надлежни институции го отворија и го расчистуваат случајот онкологија токму во време на СДСМ. Лагите на ДПМНЕ не значат ништо, вистината е поразителна за оваа лажна партија која едно зборува, друго прави. За проблемот со издавањето на личните документи и огромните граѓански реакции од Социјалдемократскиот сојуз потсетуваат дека ВМРО-ДПМНЕ пред неколку дена зборувал поинаку. ДПМНЕ до пред само неколку дена велеа дека Спасовски не можел да го реши проблемот, дека МВР не работело со сите капацитети, дека со закон ќе интервенирале за да се пролонгира важењето на старите пасоши. Како влегоа во техничката влада, ништо не важи. Нема ништо од најавите на ДПМНЕ, кој на граѓаните треба да им се извини. Порачаа денес низ соопштенијата од СДСМ.